Комисијата за заразни болести без нови мерки за заштита од коронавирусот. Бројката од над 500 ново заразени не ги загрижува, па состојбата ќе ја следеле и во текот на викендот. Дури во понеделник ќе се зборувало за можни рестрикции. После евалуацијата на ситуацијата во следните денови и викендот, доколку има потреба, до владата ќе биде предложен овој пакет на мерки во понеделник. Тоа би вклучувало прво ограничување на капацитетот на луѓе во јавниот превоз до 50%, како што беше претходно. Понатаму целосна забрана за секакви настани и крај на работното време на сите економски оператори и субјекти во 23 часот. Следната недела, според министерот, ќе треба да се изгласаат и пакет мерките предложени пред десетина дена, кога дневниот број на заболени беше помеѓу 200 и 300, но не и над 500. За воведување на полициски час засега не се размислува. Од комисијата пак прстот повторно го вперија кон граѓаните. Велат за растот на бројките виновни биле младите, но и кон неспособноста на институциите. Колку пати сме виделе од оние оператори кои што им било забрането да одржуваат ивенти, концерти на познати музички звезди. Значи, ние никогаш не сме рекле како комисија и како министер за здравство дека тоа е дозволено. Тоа што некој има или нема капацитет да го контролира, сака или не сака, може или евентуално му фали кадар, ќе си го размотрат институциите што се повисоки од нас. Зголемениот број на ново заразени за надлежните бил очекуван, се правдаат оти состојбата била иста низ цела Европа. Но заборавија да кажат дека речиси сите западноевропски земји, па и земјите во регионот, уште минатата седмица воведоа построги рестрикции, со цел да се спречи неконтролираното ширење на вирусот. Македонија пак со короната сѐ уште се бори со старите мерки, донесени пред повеќе од два месеци.